Македонските експерти поделени околу последната одлука на Американската комисија за председателските дебати во САД, кандидат со помал рейтинг од 15% да не учествува во ТВ дуели. За членот на адхок телото за медиуми, формирано според договорот од Пржино, Цветин Члиманов, таквите правила би требало да се пресликаат и кај нас. Политичар со понизок рейтинг, каков што е случајот со лидерот на СДСМ Зоран Заев, да не може да учествува на дебати, вели Члиманов. Пренесено во македонските услови, значи ние навистина имаме огромна разлика меѓу лидерот на ВМРО ДПМН и лидерот на СДСМ. Значи нивните рейтинзи навистина се неспоредливи. Истото правило кое што во САД важи дека не сме да натирате вие кандидат да дебатира со некого кој што очигледно не е во иста лига со ниве, со водичките кандидати. Во Македонија, за жал, важи да речеме за првиот кандидат. Првиот кандидат е во своја посебна лига, после тоа одат кандидатите на другите партии. Често пати сме имали ситуација Заев да е дури под нивото на некој од албанските партии. Така да, дури прашање кој треба да биде вториот соговорник. Не знам дали би одала некоја решение, да речеме, не знам, на поголема дебата, или нели легитимно во овој случај воопшто да нема дебата. За политикологот Петар Арсовски неопходна е дебата меѓу двајца лидери чии партии освоиле најмногу гласови на последните парламентарни избори, во случајот со Зоран Заев и Никола Груевски. Таму каде што важат овие правила кои ги цитирате, важи и правилото дека двајцата главни политички соперници мора да се појават на дебата и дека никој не може да ја избегне. Во смисла на политичка стратегија, во основа тој кој има повисок рейтинг би требало да избегнува дебати, бидејќи би требало да штити резултат. Така што во оваа ситуација повеќе би му одговарало на Груевски да не се појавува на дебати, одошто Заев кој пледира да го стигне, ако се точни проектите за кои разговараме. Мислам дека не може да стане збор за некакви демократски стандарди во оваа смисла, бидејќи во Македонија се работи за двајца, за лидер на владеачка коалиција и за лидер на опозициска коалиција. И тие мора да се појават на соочување, да ги соочат своите ставови. Инаку гласачите никогаш не би имале ситуација во која некој политичар би можел да добие рейтинг. Дневник вчера објави дека либертаријанскиот председателски кандидат во САД Гари Джонсон не ќе може да учествува во председателските дебати, иако во некои држави неговиот рейтинг изнесува 9%, а во Колорадо имал рейтинг од 13%. Одлуката за негово исклучување од телевизиските дебати била донесена во петокот од страна на комисијата за председателските дебати. Станува збор за тело што го контролираат двете клучни партии, републиканската и демократската, а кој има приватни спонзори и кои од 1988 година е овластено да го менаджира процесот со председателските дебати во САД. На дебатите исто така не ќе може да учествува и Джил Штейн од Зелената партија.